буквално почнаа ми се затвараат очи. И се качувам, и почнав многу бавно да се качувам и викам, дај вака не иде, ми се затвараат очи да седнам, да малце вака да ги одморам очиве, значи. И така некои си 2 минути, 3 минути, и тоа ми се случува на секоја ваква трка. 2 минути, 3 минути, и слушам како поминуваат трчачи покрај мене, или со штеките таму сме со штеки, и слушам штеките. И окей, ке се, толку доста е 2 минути, сега станувам. Искачување, и одеднаш станувам и гледам пред мене. Надоле. Еј, викам, супер. Сега викам, јас да знаев дека од тука више почнува спуштањето, немаше да одмарам. Затоа што кога ќе почнам да се спуштам, да трчам, готов се освистувам веднаш. Не ми кажа и назад се фати да бидеш. Да. А, и гледам надоле и почнав да трчам. Ама така убаво брзо да трчам, да се пуштам. И гледам еден трчач, се качува нагоре. Срви, шта е било, ми вика. Иначе, ние се снимаме. Да? Да, па тоа е природата на подкастот. Ке решиме од кај ке почне епизодата. Ама целата поента е тоа, за да се осети дека си правиме муабет. Да, да, јасно, јасно. И во тој контекст, уствари не ни стигнав да ти кажам фала што тоа е. Мило ми е што се познавме, тек сеа, прв да, пат. Мене исто. И како ми дое мене желбата воопшто да разговарам со тебе, е ми излезе од негде новост. Спартатлон, 250 км, ултра трејл. Да. Жикица ми беше... Да. Која беше таму на пролет негде. Лани мислам негде. Дека пред една година отприлика, така нешто. Па, не, ја цело време викам лани, ама не е лани, тоа е лани, сега, да? Негде февруар, ма, ја тоа што почитав. Не ми се чини толку многу одамна да пичам. Така и личат црно-бели епизоди, не? Да. И си викам, мора за мој мерак да правам муабет со девојката што истрчала 250 км. Така што, welcome. Сеа си тука за тоа да знаеш. Да, да, јасно. Збориш за ултра трејл. Да. Секогаш ме интересира како луѓето навлегле у спортот. И трчањето ти е прв спорт, имаш спортска позадина, како, што ти е прв спорт у живот? Ајде сега, затоа што ти кажа, јас не кажав, значи прво фала ти многу, многу на поканата, баш ми е чест, мислам, тука да дојдам еве на овој подкаст од тебе, затоа што баш онака клучни имиња биле тука и ти биле гости, сцена, да, и да, да. Да ги споштуваме. Да, да, и фала ти многу. Јас пред трчање во спортска позадина немам апсолутно никаква, значи некаде до мојак 20 годишна возраст од прилика, апсолутно со никаков спорт се немам занимавано ништо, буквално. Буквално ништо. И првиот е трчање? Па, трчање, да речам, еден период тренира во теретана фитнес. Добро. Вежбање си терав редовно, некои 4-5 пати неделно, меѓутоа, така беше повеќе ради одржување некаква форма, нели? Не беше нешто... Така, нешто конкретно. Со трчањето си почнав така како чала, исто ради одржување некоја форма, ради симнување килограми. Првично ми беше така тоа, почна. Да, и си трчав сама. Знаев да излезам на кеј, затоа што јас не познавав никој, абсолютно никој трчач, атлетичар, ништо, никој, буквално. Значи не те навлече некој, ти никој не познаваш не, некој не, друг јас од... Не, јас излагав така, да джогирам, да кажам. Да, да. Мада не беше баш джогинг, затоа што беше баш трчање, со нели малку по-брзо темпо, не беше джогинг, меѓутоа, така, сама. Ја ќе предпоставев као... Некој у друштво имаш, некој што е трейл ранер, па ај дој, па... Или обично се планинари, па од планинарења и трејл ранинг. Ништо. Апла. Ништо. Планинарење
водно, може би од време на време, ама буквално рекреативно од време на време, еднаш недално или еднаш во две недели ке сум отишла на водно пред да почнам со трчање, зборувам, така да баш било рекреативно. Е па како? Немало ништо, мислам, спортски во мене до отприлика 20 годишна возраст. Знаеш дека не е редка оваа приказна, нередко луѓе да. Од никаква спортска позадина ќе си пронајдат нешто на 20, 30, 40 години и не го тераат после за здравје, нешто те има наведено, мотивирано, или ти раскажи ми како од тоа дојде да трчаш сеа ултра. Па, јас едноставно ужива во трчање. Значи, кога почнав да трчам... Од старт? Да, од старт. Добра. Првите трчања ми беа по... од прилика 7 километри, 8 километри. На почетокот не знаев колку, значи, од после сати колку сум трчала на почетокот. Значи, ја не знаев, не сум ни мерала ни ништо. Буквално излегував на кеј и молев Бога да не ме види некој познат од мало, затоа што ете, како што кажав, никого не познав, поготово од атлетика, од трчање, некој што се занимава со тоа. И буквално ми беше, и сега ќе ме видат комшите, и сега некој другар од школа ќе ме види. И таква се криев, ќе си трчав, ќе си се даа. А што, зашто, што да не кажат? Не знам. Искрено, ни јас сама не знам. Ни јас сама, чисто ќе кажат, ете, кате трчаше. Ништо посебно, не дека нешто... Јас лошо сум правела, ама така, ми било... И мене ми било чудно да... И од дома го осети оноа убавото... Да, ми беше убаво. Значи, јас си уживав. Додека трчам, си уживав. На почетокот, така, неколку пати недално, три пати, четири, нека било максимум, четири пати недално, излегував, трчав. Тоа траеше од прилика година дена. Добро. Да го наречеме рекреативно. Да, да, баш рекреативно. После? И така некако во 2015 година, мислам дека беше, и почнав да се интересирам, да видам сега јас трчам, дали има тука кај нас некој што трча, гледам сега јас на кедек, има луѓе што трчаат, ама ја никого не познавам. Да, и викам сега да видам, и почнав на Facebook да пребарувам нешто со трчање, некои настани да барам кај нас, дали има, дали се одржуваат, додам да видам што прават, како прават. И така видов дека се најавена една трка, да се одржува една трка, трчаме кон целта беше, мислам дека многу почнале да трчаат со таа, на таа трка баш. Мислам, ми била прва трка, да. На у Лисиче. Да, во Лисиче, меѓутоа не се одржува веќе. И Адриана, две години мислам дека веќе не се одржува. На Адриана што е попарсал маратонкот. Да, да. На неа е исто. Исто, да. Прва трка. Да, слушнав баш дека и неа. Епа исто, буквално исто и се трката. Се пушти на полумаратон од на цел. На полумаратон, да. И си трча, јас имав на пример негде 15-16 километри, си ги трчав тогаш. Без, мислам, немав некаков проблем. Полумаратон нема, дока е 15-16 километри, да. И се, ајде викам да се пријавам, се пријавив на тркава, не знаев ни што значи трка, искрено. Не знаев ни што значи трка, па ќе кажам, никого не познавав, не знаев ни што треба да правам, ни буквално ништо. Се пушти зошто? Да се измериш на полу, да видиш дали кај ќе котираш меѓу девојките? Не, ништо. Мене ми беше, поентата ми беше додам на настан, кај што трчаат и други луѓе, и во исто време да трчам со други луѓе. Значи, за да видиш... тоа. Едноставно да, да почувствувам атмосферата, да. Okay, значи, јасно, сакав јасно. Да бидам во група на луѓе што го прават тоа, а не познавав никој. И отидов на тркава, си ја истрчав во глобала без проблем. Значи, колку ја истрчав за сат и 51 минута. И... Знаеш дека ќе идеш толку? Немав ни, мислам... цел некоја, дали пот или над 2 сати, или воопшто, со кој пејс, ништо не планирав. Значи, мене ми беше важно само доам да си истрчам трката. И гледав да ја трчам така со некоја средно темпо, да не ми биде да не форсирам на почеток, тоа некако си бев свесна. Кажи, речи кој на тренинг. Да. Си бев свесна во глава дека сега 21 километар треба да трчам. И
И после? Да пробам да ги издржам, да видам, пошто сега не знам, не сум трчала толку, дали можам да ги издржам. Ги стрчав без проблем, без застанување, без да се напијам вода 21 километар, пошто мислев дека водата мене ќе ми смета, нема можам да трчам ако се напијам една глотка вода. Први такви биле, да, тие моите почетоци. За тоа да. Се прават. И така, и фино испадна трката. Ја завршив, само што ја завршив одма, пошто малку свежичко беше време, тоа дуваше ветре, некоја се наоблеков одма и одма си отидовме да бегаме од ветерот на кеј, тоа ни ивентот настанот, ништо не присуствував, имало после тоа бенд некој, ништо тоа не сум видала. Прогласување, не сум знаела, не ме интересирало, затоа што знам дека немаш у прогласување да чекам. И утре дента јас на работа ми доаѓа еден колега, вика: "Еј, абе, знаеш дека на Facebook те бараат?" Ми вика: "Си освоила некое место." И сега некое место. Озбилно? Не било тоа некое место, меѓутоа таму сега дали до, мислам дека до седмо место ако не се лажам, да нема фати некој за збор сега. Мислам дека до седмо место даваа нешто како на прогласување, прогласуваа до седмо место. Добро. И јас сум била пето место и сум освоила 500 денари. И сега организаторот мене од трката ме бара да ми ја врачи на наградата. Каја Катерина? Да ми ја додели, да. И јас се чудам, се смеам и викам: "Ајде, знаеш, ќе го исконтактирам." Не дека ми беше за 500 денари, ама така ми беше некако баш целиот тој момент возбудлив. Дека... Ти доа е убо. Да, како не од нигде никаде, не дека некое место, чуда. Пето место. Ни времето не беше некое кој знае колку добро, ама... Извини, да не памтиш кои биле прво, втора, трета? Мислам дека поважно ми беше да се сретнам со организаторот од колку нешто... А зашто? Па, ето е организаторот на трката, не знам. Перо? Па Перо, ама ја не го знаев тогаш. Се запознав ли бар? Мислам, ја тогаш го запознав Перо, да. Окей, бар целта си се остварила. Да. И... да се исконтактиравме, ајде да се видиме, и ми ја додели наградата во едно пликце на кое што пишува трчаме кон целта, пето место, и тоа пликце си го чувам ден денес така како медалите што ја чувам. И како сега од полумаратон се стига до ултра 250? Уште кога почнав да трчам, мене ми беше интересно да трчам и да трчам колку што можам да трчам. И сега јас што тогаш... по-долго? Што по-долго? Баш тоа ти беше предизвик. Ми беше предизвик да трчам толку колку што можам. Колку што имам време во моментот да трчам. Е, сега јас тогаш уште не знаев за толку долги дистанции или други работи. И кај нас нема такви трки. Значи нема ултрамаратони на асфалт што се одржуваат. А јас тогаш за трел трчање не знаев. Значи не знаев. Ти си сакаше... Да. Па јас си сакав, јас си само си тоа го знаев, јас воопшто не знаев за планинскиве трчања, буквално. И интересно ми беше, баш ме привлекува долги дистанции и се појави ултрамаратонот што го прават, што го трчаат за Тоше од Нова Градишка. Ја бев на првиот таков. Е, јас не сум го трчала, ми е многу криво, не сум го трчала, меѓутоа ете баш тогаш 2015 година, кога нели веќе почнав со трчањево, почнав да следам ивенти некои. И го видов ултрамаратонов и кажам: "Леле, трчат, како не знаев дека постои вакво нешто?" Јас ке го трчав. Баш ми изгледаше како предизвикувачки. Од полумаратон, значи, а повеќе од 20 километри, 21 километар немав истрчано тогаш. Ама јас сакав, спремна бев да знаев јас неколку дена предходно. Ја мислам дека бев подготвена, се пуштам на такво. Ама нешто. Таа е... Ама не знаев ништо, јас мислам таа за тие штафетна, дистанци. Таа е штафетна, знаеш. Значи, не. Та не, идеме 1000 километри. Не, ја трчаат од крај. Не. Од почеток не. До крај истите луѓе. Епа не сум знаел. Истите луѓе се, ама штафетно. Као трчаат, например, пар, 10, 20, 30 километра колку можат, комбе ги следи. Бар така беше Јакобев. Првиот пат, значи одма наредната година после... Разграв тогаш таа година дека било со многу паузи, ама сега годинава па видов дека трчале толку километри, дека завршиле за два дена или како беше, значи два дена пред да стигна тука тргнале, мислам дека предходно. Така е, отприлика е толку. Сега, може го смениле форматот сега, ја кога го идев, бевме, не знам, 20 луѓе сигурно. Која година имаш трчале? Епа кога почина... Кога умре Тоше? 2007. Така, негде. Епа наредната.
А, одма, значи, првото, на почетокот. Првото. Уште беше свежо. Собра се атлетичари, тренери, некако, не знам кој не изорганизира, со комбиња отидовме таму, вечерта старт и ќе го идеме штафетно. И така беше. Еден, са не трчавме сами, обично у пар, и за ние сме у комбе, например, 8 луѓе. И знаеме... 20 трчават. Да, и сега, не, ние сме у 8. Ние сме 8 у комбе. Има уште две комбиња, да речеме. Ова грубо како го памтам. И двајца по двајца трчаме. Знаеме дека у нашето комбе има 4 делници. 4 пара сме. Ако ние отидеме 10-ка и вие 10-ка, нашето комбе ќе прави 40 км секако. Е па наредното комбе нема што да дреме, ќе отиде 40 км подоле. Разбираш? Така, така. И ние ќе ги направиме. И сега двајца трчат и ние си седиме у комбе 10 на сат иде комбело. Кој ќе завршат они која? Може тај вие у комбе, продолжи други, дури да дојме до наредно комбе. И сега они ќе кажат, е, ние сме 12 луѓе, ќе тераме 6 смени, од прилика сат по смена, е, слободни сте, не знам, до 8 сати, ајде, наше комбе, вози се таму. Епа, не сум знала. Ето, така не беше. Не знаев, стварно, не сум знала. А ти мислеше дека ќе опушташ сама? Па така, си викам, со одмори, со паузи. Еј, да знаев, ќе се пуштав. Значи, јас сега кажувам што ми паѓало мене на памет. Јас, на некој начин, знам дека можам да трчам. Многу. Знаеш дека е добро што си само немала што не никаков на... репер од предходно? Не, никаков. Немаш атлетска позиција, немаш никакви онакви лимити, constraints да ти кажат дека е тоа нереално, кај што ќе правиш 1000 километра сама. Да, буквално. Леле, па јако и ти не знаеки го тоа си викаш. Тоа не ли организирано е, гледам, има луѓе, има... Да, не мислам се... да, оке, скоро само, ама 1000-арче, оти тоа е 1000. Да, знам. Тоа е 1000 километра. И така, што си замислиш, како ќе... Па со паузи, знае, ке си го тераш. Со паузи, со одмори, со преспивање, така некои 2 сати, 3 сати, така тоа еш слушнав. Добро го слушна тоа, со јадење, ама не го направи. Не го направив ја, после разбрав за тоа. Е, тоа беше таа година помислив на тоа, наредните веќе не ми ни падна искрено конкретно тоа на памет. Меѓутоа, такви долги дистанции ме привлекувале, а не сум можела да најдам тука кај нас. И сега, јас, например, во тој период, ја не знаев дека постојат трки на 24 часа, на 12 часа. Теку од после дознав. Сега дознав, пред 3-4 години. Ама и тие ги нема кај нас? Кај нас ги нема, да. Okay. Ама затоа велам, не знаев ни дека постојат. И ми беше интересно, сакав долги дистанции да трчам, меѓутоа немаше добро, тоа беше само нешто што ми паѓа на памет. Чекај, извини, дур не си ни знаела дека има такви настани, самата на тренинг така си задавала предизвици. Ај, нема трка, ама ки си кажеш, ај, сега овој викенд да пробам. Што ќе пробаш? Песка? Шест? Тогаш не, 2015, значи првите 2-3 години не. Добро. Меѓутоа потоа да, сум трчала. На тренинг така си праеше? Да. Па имам јас на тренинг. Значи прв таков доста долг тренинг ми беше 60 км. Тоа беше пред 4 години. И тоа е у времето кога не си знаела дека постојат. Да. Значи на своја рака. На своја рака. Ке трчаме долго, ама тогаш веќе имавме почнато со трејл трекиве. А, со okay. Ултрамаратонски, okay. Да. Со планински ултрамаратони. Така да веќе ги трчавме тие и така тргнавме во друштво, ајде заедно ке трчаме да видиме, ке тргнеме да трчаме, ке правиме долг тренинг, да видиме кој колку може толку ке трча. И останав јас тогаш. Последна. Аха. И си продолжив. Мислам дека до 40 км. Да, бев во друштво, после продолжив сама. Кај го правите? 60... На кеј? На кеј 60? Да. Еј, јако е! На кеј. И така, имам уште неколку такви, да речам, на своја рака. На своја рака. Во своја режија. Се повеќе или? 60 или како? Па имам една стотка. Имам една стотка. На кеј? На кеј стотка, да.
Имаме една... Тука значи... си веќе предпоставувам по... Да, навлезена... ова беше пред две години. А, така, тоа да, ти е да. Више... Валја имаш и некакви цели сега, знаеш за настани. Да, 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 знаев, знаев. Теа веќе спремаш да, нешто. Да, да. Од кога си член на клуб? На клуб сум член од 2016-2017 година. Од дома си во Трекс? Не. Да. Прво почнав во Найк Ранин Клаб. А, кај Кокан. Кокан. Да, тоа беше две, така, нека, дали 2016, дали 2017 година. Значи, прво со трчањиво на асфалт, атлетикава да речам. И во истиот тој период се запознавме со Трекс. Нели по тркиве, по настаниве, се буквално како почнавме се дружиме со луѓе во Трекс. Да, да, да. И така почна така Трекс, така си се зачленивме свесно да и во Трекс и сакавме да почнеме да трчаме трејл, значи одевме или правевме тренинзи, тури да речам викендашки да, низ земјава на секаде. Да, и така да тоа ни беше интересно и така почнавме со трејл трчање. И прва ултрамаратонска трка ми беше Крали Марко. Која година? Крали Марко 2016 или 2017. Па не, 2017, мислам дека. Тоа не е некоја од првите, значи. Мислам, не е од првите. Мислам дека 2017 беше. Ја идеше целата дистанца? Па тогаш беше 67 километри. Таа беше големата, таа беше така? Најго... Не, баш таа година мислам дека беше прва и последна година се одржуваше 90 или 100 километри. Мислам дека таа година беше... Ама, 2017 мислам дека беше. Да. И тогаш ги гледав со восхит тие што трча 100 километри. Бевме вечерта да ги спраќаме до кај. Веќе се знаете и лично, Валја? Со повеќето се знаевме, да. Од Жикица и да, компанија. Да, да, да. Он тоа ше трачаше? Жикица ми беше мене идол на почеток. Да? Јас пред да го запознавам Жикица и почнавме на така на некои трчања да одиме, како групно повеќе души, се зборам 20 души, може би повеќе клубски, да. И јас се нема вака лично со него запознаено и си правиме муабет вака и вика, па Жикица, вика, кој е Жикица и вака ми го покажува. Ете го Жикица. Ти вика, знаеш Жикица колко е, знаеш Жико, колко е јак Жико, вика има ова трчаното. Ја го гледам вака, викам се, а јас како ќе му пристапам на човеко? Да, буквално, значи мене ми беше кога се запознав со него, си го гледав така и уште си го гледам, мислам баш. Жикаце. Да, баш си е Жико. Жика е легенда. Буквално легенда. И... Така ми беше како еден лик по кој што треба да се водам Жикица. И валјда веќе у таа заедница почнуваш да дознаваш за Ultra Trail, Mont Blanc, те 150-ки, те 200-ки. Да. Епа тоа што... беше, прво беше Крали Марко и со Крали Марко почна, мислам дека се понатаму. Значи, аз тогаш на Крали Марко не гледав како на некоја ултрамаратонска дистанца, ултрамаратон, не знам што. Туку беше планинска трка. Повеќе километри, значи над 40 километри. Ага. Потешка, тешка е, зри тоа што нели има многу искачување. Карпи, тоа ми беше да се пробам на таква планинска трка и да видам колку можам, дали можам да ја истрчам. Значи мене самиот планински предел прво ми беше малце страв да речам како ќе го поминам, зри тоа што многу планини не сум поминувала. Значи јас не сум ништо многу планинарела или... Да, да и тркачкото искуство ти е рамно. Да. И откако помина таа трка и целата атмосфера таму со трел трчачиве, потоа веќе... Занесна е таа атмосфера. Да, потоа веќе готови, ше почнаа да се прават планови за наредна трка и за нареден, па шо ќе правим, па за неколку трки унапред. И како ти легна на телото првата планинска Крали Марко? Па, дека сепак е разлика на колена, тие удолниците. Многу голема разлика. Ама мене најголем проблем и тогаш, и сега уште, ми се успоните. Значи, јас немам доволно тренинзи на успони и многу тешко ги доживувам. Нагоре? Нагоре.
Не надоле. Баш, не, наголе. Надоле немам проблем, надоле супер сум си. Не мислам. Значи, не, сите зна... не ти е проблем надоле, отпосле е проблем не, надоле. Не, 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 уживам. Не, не, немамо проблем надоле. Мене ми е отпосле. Проблем, качувањето ми е проблем, ни отпосле. Па добро, си го одиш, валјда, со добар ритам. Сега сум имала проблем на некои 100 километри, над 100 километри, па веќе после толку километри, 5000 скачување, сега веќе спустовите ми се потешки чувствувам, нели, под колиница, колена. До стотка? Па не, од прилика така веќе, која има многу, да речем, повеќе километри качување. Да, чувствуваат нозете, меѓутоа не е дека нешто проблем ми е надоле, јас уживам надоле, буквално. Значи, прв пат трчаш Крали Марко, 67, да, и не си демолирана. До сега, толку демолирана, да се онака, ај, ова е... Уморна, да, бев уморна, ама нешто не, посебно демолирана, уморна. Не. Епа, има, има нешто... природно уморна тебе, бев, имав те нешто, прави... нели, јас имав сега утре дента и воспаленија на мускули и ред други работи, затоа тоа што не имав толку тенизи. Тоа е се нормално. Што не знаеш што значи демолирана, не, значи не, не, не си била демолирана. Не, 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 значи нешто во тебе така природно адаптирано за да не ти е премногу штета тоа. Да, ама види, јас и не сум се ни... Мислам дека тоа малци има врска и со... Колку се форсираш, колку се колку даваш, колку вложуваш. Да. Јас на пример мислам дека не сум не сум се форсирала премногу на тие трки за да, да, премногу се истрошам, да, на пример. А и тоа е најправилниот пристап за ултра, нели? Па да. Како иначе? Сега за да, па сега зависи и која ти е целта и кое ти е искуството и ред други работи. Јас прв пат таква планинска ултра трка на која што решив да се форсирам, да давам се од себе и вистински да се тркам во вистински смисол на зборот, тоа беше сега пред неполна година на Охрид Ултра Трейл. Значи тоа ми беше трка на која што решив е сега, на оваа трка, ќе се тркам, резултат, пласман. Ќе бркам време, ќе бркам резултат, ќе бркам се. И? И... одеше многу добро и направив многу голема глупост и тоа ме чинеше многу. Што беше глупост? Ама многу голема глупост беше тоа. Значи, јас имам на сите вакви трки толку долги што се имам некои кризи за спиење. Добро. Е сега, јас до сега тие кризи за спиење цело време сум мислела дека се заради тоа што јас претходно недоволно одмарам. Пред трката недела две и повеќе треба убаво да одмараш. Добро. Значи, најважно е да бидеш убаво одморен. Поважно неголи тренинзите последните недели што ќе ги правиш. Јас немав никакви одмори, поготово затоа што сум мали деца и немав, да, не сум имала шанси, значи во никој случај. И одев на трка уморна, малтене, недоволно наспана и сум мислела дека тоа, тие умори, тие кризи што ги имам, дека се резултат на тоа. Е така беше и на оваа трка, одеше се добро и еден период таму на разденување ме фати како некоја фактички не дека на разденување, туку кога почнаа големите успони, кога почна искачувањето. Добро. Пошо прво некои си 50 километри, 40-50 километри, прилично рамно е нагоре надоле, а меѓутоа трчливо. Океј. Okay. Трчливо. Е потоа кога почна искачувањето горе на Галичица, како почнав да се качувам, така почна умор некој да ме фаќа и буквално почнаа ми се затвараат очи. И се качувам, и почнав многу бавно да се качувам и викам, дај вака не иде, ми се затвараат очи да седнам, да малце вака да ги одморам очите. Значи, јас седнувам да ги одморам очите, буквално, со вака прсти на очи. И така некои си 2 минути, 3 минути, и тоа ми се случува на секоја ваква трка. 2 минути, 3 минути, и слушам како поминуваат трчачи покрај мене, или со штеките, таму сме со штеки, и слушам штеките. И окей, ке се толку доста е 2 минути, сега станувам. И така исто станав. И како што станав, искачување, и одеднаш станувам и гледам пред мене надоле. Еј, викам, супер. Сега викам, јас да знаев дека од тука више почнува спуштањето, немаше да одмарам, затоа што кога ќе почнам да се спуштам, да трчам, готово се освистувам веднаш. Не ми кажај назад се фатила да идеш. Да. А и
гледам надоли и почнав да трчам, ама така убаво брзо да трчам, да се пуштам. Ай... И гледам еден трчач, се качува нагоре, Србин. Шта е било, ми вика. Викам, ништо. Викам, добра ли си? Викам, добра сум, ти добар ли си? И ми вика, добар, да. Где идеш, ми вика. И викам, па, идам, викам, на контролна. И ми вика, па како на контролна, ми вика, откаде доаѓаш? Од манастир, дека тоа, од Свети Наум, од манастирот, од Свети Наум, нагоре се качува. Добра. И викам, па, не, викам, ја од манастир, викам, сега си отидов и сега, викам, идам нагоре, на другата контролна, не знам како се вика. И ми вика, па како, вика, ја идам од манастир. И ја го гледам, викам, па како идеш од манастир. И уште лети текнува. Не, не, не. И јас со него тука се расправам, буквално се расправам. Чека, колку значи, време трчаш надоле? Значи, он ме убедува дека не може да идам надоле. Дека, па, некој си од прилика 200-300 метри. А, окей, добро. Ама не е ни малку. Али добро, ама, не добро, беше толку изгубила, страшно. Ама добро, си изгубила овакво. И добро, и сега се убедуваме, и ми вика, окей, ми вика, ја идам нагоре, гледа, дека не може на крај да излезе со мене, и ја викам, го гледам, викам, окей, јас идам надоле. Поздрав. И он се врти вака, ме гледа, и ми вика, добро. И продолжува, ја продолжувам надоле, гледам друг трчач. И сега со него, странец беше, и сега со него. И ми вика, каде идеш, што идеш? И сега, викам, не може истиов муаве да го правам со уште еден тркач, значи не може. И викам, чеке, викам, и се вртам, и одам пред него назад. И сега се обидувам да му кажам, да му објаснам каде сум свртела, дека до тука сум доаѓала, до тука сум се качувала, дека од тука веќе немаше, не гледам маркација друга. И му објаснувам, вика, и па да, ми вика, ама нагоре треба да идеш. И јас викам, добро. Ни на него не му верувам, ама не може јас да сум во право сега, јас да се објаснувам. Значи, ќе тргнам со него за да видам, затоа што нешто добро. Не е како што треба тука. Значи, не е со мене како што треба. Сватив дека не е со мене нешто како што треба. И тргнав нагоре и да, многу, многу блиску тука беше контролната, значи многу блиску беше контролната, од таму од каде што јас сум спочнала се враќам надоле. Не. И тоа не беше многу страшно, затоа што колку и да изгледа долго вака во муабетов, тоа мене ме чинеа некои си 10-15 минути. Значи не беше страшно. Окей, се случи што се случи, повеќе се смеев на таа дешавка, да речам. После некое време, значи, го искачив на, како се викаше, контролната, беше како главна контролна на која што треба и дропбекс да земеме, да се средиме, да се пресоблечеме, на превој. Да. И поминав и на таа контролна, тргнав и од тука сега треба да одам, треба да фатиме, знам, асфалт, од асфалтот, да се исклучиме лево, повторно на трел и да одиме према планинарскиот дом Асанжура. И јас веќе сум ја трчала тркава, значи не ја трчам прв пат, меѓутоа баш тој дел тука кај асфалтот малку изменет нешто и не знаев точно каде треба да се исклучиме. Јас тргнав по асфалтот и повторно долница према Преспа, ама убава долница на асфалт, каква што јас најмногу сакам. Не, тачно знам кај треба да се исклучиш. Јас си се свртев десно, место гледам лево во маркација, си се свртив десно. Си го гледаме зерото, си уживам во погледот, буквално си уживам во трчањето надол, затоа што бев полна со енергија, буквално. Доле е отешаво. И одам, трчам и се, јас знаев дека треба да биде исклучувањето на некои 2-3 километри. Гледам, нема маркација. Јас веројатно баш во тој момент сум ја поминала маркацијата со свртана глава на десна страна. Не сум ја видала и трчам. 3 километри, 4 километри, гледам, нема. Нема маркација. И доаѓам скоро 5 километри и викам, сега ќе почнам да вртам на телефони. Се јавувам на еден. Се јавувам на друг, се јавувам на организаторов, директоров на тркава Крле, бидејќи тој од Трекс. И викам, Крле, викам, кажи ми на колку време исклучување ово треба да биде. И вика, па оди ми, вика, имаш, ама колку имам, викам, имам 2-3 километри или 5-6. Чеке, ти колку се спушташ, викам, па од прилика, викам,
Скоро пет. Леле, не, никако. Си тргнала на крајот Тешево, враќај се назад. Да, си млаш на крајот Тешево. И во тој момент, јас враќање назад, ама форсирање сеа нагоре. Цела сила што ја имам, за побрзо да се вратам, за да надокнадам на време, цела сила што имам за нагоре, тоа веќе беше некада на, мислам дека 6 километар, ако не се лажам. Од колку вкупно е таа? Та, требаше да биде 110, меѓутоа беше скратена оваа година поради лоши временски услови што беа најавени. Беше скратена, испадна на крај некаде околу 90, мене ме фати 90 и... Значи, на трка од 90, ти на 60. Да, и да се враќам назад со цела сила што ја имам. И тука многу се потрошив. Се потрошив многу, буквално. И цела трка на опачки ми тргна тука. Значи, кога веќе стигнав до планинарскиот дом, таму кога што требаше да стигнам, до Асанжура, до таму имаш уште некој си од прилика 10 километри да. Од исклучувањето, да, или 12. И ти уште 3. Да, или 12, да. И многу, многу изгубив сила, енергија. И веројатно и психички многу паднав и многу тешко ја завршив таа трка. Значи таа трка кога ја завршив, немав сила за ништо и ми се лошеше, ми беше мака, не можев на нозе да стојам. Значи буквално ми тргна. Ама па ја заврши? Е, па ја завршив, како нема да ја завршам? Не, а овакво. Не. Откажуваш. Не. Си ја завршив и пак со релативно некое фино време, барем како што планирав, испадна фино. Меѓутоа, можеше да испадне многу, многу пофино. Многу, многу подобро. Знаеш што, сакав, ке те прашував, у целата животна приказна патешествие од никад не спортување до трчање 250 км, тока што уште не сме ни стигнале спартатлон. Да, многу се измешува. Нема веза, нема веза. Убави ми се приказниме за тоа. Ама ќе те прашував каде у ова патешествие, у кој момент сваќаш, добиваш толкава доверба во себе да веруваш дека можеш 250. Ама тоа сакав да те прашам, ама сега веќе ми е јасно, не ми треба да те прашам. Некако од секогаш ти си верувала, да, од секогаш, дека да. Нема лимит. Само ете, тебе повеќе предизвик ти било... лимитот. Да, тайм или тајм, да, значи мене ми треба поише да најдеш настан. Е, да. Логистички ти било предизвиков. Е, тоа не... најголем проблем е било тоа, значи да сум имала повеќе, можеби ќе сум имала, мислам, нели тука локално да сум имала повеќе такви настани. Веројатно и многу поголемо искуство и до сега ќе сум имала, да, сигурно, сигурно. Значи баш ми е жал што е така, е, да речам што нема такви настани кај нас. Добро, тој случај тогаш кога првпат дознаваш за спартатлон. И дали е тоа нешто што активно си го барала, дај да видам нешто, ми се трча 250, па што сака нека е, или спонтано ти искочи, па ти се роди желба, како искочи причава? Како искочи причава? Јас прво дознав за Јанис Курос. Го знаеш сигурно. Јанис Курос е, да речам, тркач. До сега, да. Мислам дека познато најголемо ултрамаратонско име. Од овие простори, значи, валја. Не, во свет. Јанис Курос е грк кој што ги држеше, речи си, сите ултрамаратонски дистанци, рекорди на ултрамаратонски дистанци. Некој е по-ранешно време ова или? Да. Кај се Килијан овие? Не, ама не вака Килијан. Килијан си е повеќе по-планинскиве ултрамаратони, да речам. Јанис Курос е ултрамаратонец, еве вака, на вакви трки, на трки на 24 часа, на трки на 100 мили, на... Океј, кај што се брка некое време, некоја дистанца. Океј. На 24 часа, 48 часа, значи има трки што се по 5, по 6 дена во Америка. Да. И он има еден куп рекорди тука. Меѓу другото, значи јас фактички, нели, разбрав за Јанис Курос и гледав документаре за Јанис Курос.
И се спомнува во документарецот дека Јанис Курос го истрчал спартатлон, трката во Грција, во Атина, дека трката он кога е истрчал прави една година рекорд, втората година не му веруваат, втората година за да видат колкави му се можностите го пуштаат 12 часа да тргне после сите трчачи, без да знаат другите, значи сите стартуваат, не го пуштаат. Па да, со него договорено се. Значи он да тргне 12 часа после нив, за да видат колку брзо може да стигне до Спарта, и он стига повторно прв. И он има направено... 12 сата разлика им прави. Да, и он го има, да. И Јанис Курос, значи, ја има спартатлон истрчано за 21 час и... 21 час и... Повеќе колку од 10 минути на сат. Беше точно, значи, рекордот негов на спартатлон уште го нема никој срушено. И он е актуелен уште? Или пак за некое друго време? Утре маратониве... Не, он... Кога се рекордиве? Не, рекордиве се... 96-та, 90... Значи, последниот рекорд на спартатлон сега... Нема фаќе за зборава, мислам дека е 90... Чекај, у 90-тите е тркава? Да. Па тоа е пред времево на сите овие актуелни трејл настани. Да. И не сум ни знаел, човече. Да. И па многу тука не ја знае трката. Па не ја знае. Ти така дознаваш за спартатлон. Преку документарето што го гледам дека колку он имал големо влијание на таа трка, на спартатлон, и така ја знам трката, меѓутоа не ми падна на памет дека ете јас можам да ја трчам таа трка. Аха, кога ја гледаш? И сега во некаде зимото 2018 година, да, тогаш влегувам во некоја моја добра форма, да речам. И исто еден мој добар, многу добар другар од Трексе, и тој, Јовица Јованчев, го има УТМБ трчано исто. Заедно со Жико го имаат трчано. Да, го спомнам. Па таа година кога Жико беа првата, мислам, не првата, втората, 2014-та, со беа они тројца, Жико, да. Светле и Јовица. И спомна, и планираме, вика, со ултрамаратонци тука едни од Делта, што се прават некои муабети, ки има ултрамаратон во Белград, Нада Циганлија, што ќе се одржува. Ултрамаратонов е на 24 часа, има на 6, на 12 и 24 часа. И вика, убаво е тоа, сакате ли, вика, да трчаме тркава, значи планираат договорат да биде тоа национално првенство на Македонија, кое што ќе се одржува таму, затоа што кај нас нема, и сега да изфорсираат да имаме национално Тржано првенство на 24 часа. Тоа е кругче што... И дали, затоа што, нели, за да се одржи, треба да има трчачи доволно. Добро. Значи, мора да има три, мислам дека жени, минимум три мажи, да, учесници, за да може да се одржи. И дали ти си заинтересиран, и кам, како не, мене такво нешто баш интересно ми изгледа, би пробала се. Ја не знам јас колку би можела, бе, вика, норма да фатиш, С норма е 160 км, Б норма 180, А норма 200 км. А за шо се тие норми? Норми за светско првенство. Тогаш ги зборев. И тоа има. Ама тоа ништо не беше светско првенство, така се. Да, има светско така првенство, okay, на 24 часа. Значи, не е дека тоа ни било така како во план, меѓутоа ние да направиме да има државно првенство, и на државно првенство можеш ти, ми вика, ти 180 км без проблем ќе ги истрчаш. Викам, како 180 км? Ова Јовица ти кажува. Јовица ми кажува. Викам, ја би се пробала, не знам точно колку можам, ама не кажував јас вака јавно колку можам, меѓутоа во себе си верував дека над 160 км ќе можам сигурно да ги поминам. И ајде да видиме, да, викам, јас сум за, и се случи тоа државно првенство во Белград, Нада Циганлија, 24 часа, истрчав тогаш 180 км. 182, меѓутоа таму, затоа што кругови на 2 км, исто со чип беше, и не знам како, цел круг ми фалеше, па знам дека таму се споревме нешто со организација, значи јас имав и мерено и се.
Беше чипотна, те фател нещо? Не знам. Не знам, туку сигурно. 100... И така, 180 километри. И фактички муабетот беше ваков, да се навратам се до прашањето. Да ја трчаме таа 24 часа, бе, јас многу сакам, вика Јовица, вика, јас викам многу сакам да ја трчам Спартатлон, таа ми е мене во план, ама Спартатлон, вика, е многу потешка за организација и многу повеќе финанси, вика, треба за да одам на Спартатлон. Така да, ако годинава биде ова со Белград, тоа уште пред да знаеме дали ќе успееме, нели, да одиме, ако годинава биде ова со Белград, ќе оставам Спартатлон за некоја друга година, годинава ќе си ја зацртам целта моја со овие 24 часа. И ја, ајде, готово, може да одиме. И тоа беше прв момент кога ми падна на памет дека ете, може да се организираме и на Спартатлон да идеме. Готово. Така, испадна, тоа беше 2019 година. Ето ваш прв пат почнав да по-сериозно да размислувам на овие трки, ама како на трки, значи, не како чекай, на... Чекай, рече, 19-та? Да. Оу, три години ти стои на глава. Е, па не беше баш дека ми стои на глава, заради тоа што 2019-та бе во некоја си моја најдобра форма, да речам, до сега, по-добра. Добро. Од сега, мислам дека. Како знаеш? Знам, затоа што сега може би имам предност со искуството што го имам. Окей, да. Да, повеќе имам предност со искуството што го имам, меѓутоа физички мислам дека таа година брзински бев многу поспремна, да кажам. И повеќе тренинг си имала во годината, волуменски собрано повеќе? Волуменски собрано не, меѓутоа по-квалитетни тренинзи имав. Окей, јасно. По-квалитетни. И тоа беше 2019 година, се случи COVID. Што се случи, убаво испадна. Ковидот... Не ми беше мене ковидот пречка. Значи, ковидот, мислам дека јас можев и убаво да го искористам за тренинзи. Е, мислам, меѓутоа, тогаш се роди моето второ дете. Така да, тука имав некоја таква, да речам, пауза. Не беше пауза од трчање, меѓутоа беше пауза од трки и такви настани. Yes. И не ни помислував, да речам, у тие две години за Спартатлон или било шо. Јасно, јасно. И пораснува малце детенцето, конечно? Да. Прво беше тешко првата година, затоа што имавме не првата година, туку година и пол. Точно цела година и пол, откако се роди, да речам. Затоа што немаше спиење. Значи, спиење немаше во тие. Тешко години. Смисла за ти да имаш некој за, ритам со тренинзи, ритам, со живот, тренинзи, општо да, све. Да, да. Да, и, јасно, нормално. Да. И така некако ми... Много ми беше тешко што не можам да... Ете, конкретно што не можам да трчам. Значи, затоа ми беше најкриво, да кажам. Највеќе ми беше жал што, ете, покрај другите работи, што ете, баш... Тоа не можам да го правам така како што сакам. Скрос ти е исклучено? Не ми е скрос. Не можеш само километражи да правиш? Не ми е скрос исклучено, туку не можам квалитетни тренинзи да правам. Значи, тоа ми беше. Поготово откако почнав, откако се вратив на работа. Значи, додека се вратам на работа, се снаоѓав. Не беше толку проблем, додека бев, да речам, на породилно боледување. Меѓутоа, кога се вратив на работа, веќе стана многу покомплицирано. Е, после година и пол, малце се смирија, да речам. Yes. Страстите и детево си фати некој ред и почнавме да имаме некоја нормала, да речам. Во секој дневието, да. Нормала во смисол спиевме на вечер. Е, тоа беше. Доволно беше за да, да има може друго да се да може друго да се планира, да се организира и да се и... Значи, не ти ни тлее желба, као си сакала, ама не можеш, ти, мислам, не. Знаеш дека постои, ама не ти е ни онака... Не ми било како нешто што го планирав. Јасно, јасно. Меѓутоа беше трка за која што гледав. Некоја што животот ке гледав документарци, читав. И да, ја планирав дефинитивно еден ден во мојот живот, меѓутоа не толку брзо. И што се случи, како што си гледав за тркава и ми излезе на Фейсбук, дека се отворени пријави, пошто почнав да следам нели, на страна, дека се отворени пријави за Спартатлон,
И викам, е, супер, отворени се пријавиве. Тогаш веќе беше периодот само што почнавме така некако нормално да функционираме дома и да и почнав да се враќам полека на тренинзиве. И се отвара пријава за спартатлон. Пријавата трае месец или месец и пол, така нешто беше. Во јануари отвореме, месец дена до февруари некаде, до средина на февруари траеше. И викам, е, почнала се отворило пријавување. Ајде, викам, ќе отворам да дзирнам чисто да видам што значи тоа се пријавиш. И значеше на 20 минути работа беше тоа, се пријавам апликацијава да ја пополнам, да ја пуштам. И не знам, значи ја пуштив тотално без размислување дека можам да бидам примена, затоа што знам дека селекција голема прават на тркава. Ја пуштив чисто да видам не, како ќе изгледа тоа, кога до година ќе треба да се пријавам, да знам да бидам спремна. Мислам, буквално од шала, значи има сама седев. Лотарија некоја? Како? Да, си имаат они. Имаат, значи, они тука на спартатлон се пријавуваат луѓе, ултрамаратонци од цел свет. Многу, многу голема бројка на луѓе. А они прифаќаат нешто помалку од 400 души. Значи, они, да. Меѓу 400, помалку од 400 души, значи годинава имаше 388. А кој за 10.000 пријава? Меѓу кој, например, од Јапонија имаат 44, кои што по дефолт треба да влезат од Јапонија. Од Америка по дефолт... Ради некои пласмани предходно, или? Не ради пласмани, туку ради... Они имаат... Места обезбедени за регионите? Места... Да. А, окей. И ради, мислам дека и ради некаков удел самата држава во тркава и тие ред други работи. И ти онака. И сега, сега ајде викам да видам како ќе биде и ја пуштив пријавата и седиме дома си правиме муавет баш со сопругот и со брат ми. Баш беше петок или сабота навечер собрани со пивце. Е, викам ја пуштив пријава на спартатлон. Еј, и вика брат ми, сериозно, ти мислиш дека можеш? И викам, па можам, викам, зашо да не? И колко е тоа? И викам, па 200... Не прашувај. 46. 200. Та, знам дека е на 200, вика, ама чекай. Вика, ти, вика, мислиш дека можеш да се спремиш за толку? Па можам, викам. Види, викам, значи, ја прво, нема шанси годинава мене, викам, да ме прифатат, да ми одобрат учество. Друго, викам, а дури и да ми одобрат учество, значи спартатлон, знаеш кога е, викам, во септември, во октомври, до тогаш имам време, викам, имам ако. А ова кога е? Во кој месец? Ова е во јануари, во февруари месец. Окей, февруар. Февруари. И да ми одобрат, викам, мислам дека за 3 до 4 месеци јас колку за да ја истрчам тркава, можам да се спремам. Јас. Добро, вика, супер ми, вика, ако вика нешто те прифатат. Одиме заедно. И викам, прво, нема шанси да ме примат. Ама зашо заедно, викам, таман работа, тоа знаеш каква организација, тоа колку денови тука треба да се зема, да се скомбинира, да се направи. Ке одам, викам, сама. Он као, не, бе, вика, како он сака заедно за друштво. Не за друштво, туку за помош. Значи, таму така, да ми видат да, во support. Придружба. Да, сапорт. Не бе, вика, одиме сите тројца заедно, затоа што и на таа трка на 24 часа што беше, они ми беа во сапорт. Јас. И ми помогна многу, затоа што на таа трка не бев ни свесна во што се впуштам и што треба и како треба се не, да, да е постапувам екипата, таму. Да. Тука, и они тука ти... многу ми помогна, значи многу. Јасно, да. И вика, не бе, вика, како вика, одиме заедно, готово ми, вика, има време до тогаш, ќе изорганизираме, вика, и денови, и се, вика. И добри, толку беше муабетот тука застана и јас не очекував ништо од спартатлон за оваа година. Значи, поготоа не очекував да ме примат на спартатлон. Туку бев убедена дека ќе треба, ете, најрано наредна година, дека ќе треба да собирам прво додам на некоја друга трка, повторно на 24 часа, затоа што они има, например, за да се пријавиш, мора да исполнуваш некои критериуми. И ти имаат на листа наложено какви критериуми и јас еден само критериум од тие го исполнував тркава на 24 часа. Аха, другите кои се? Па други трки они си имаат, на пример, оние светски ултрамаратони, Bedwater, да ја истрчаш за не знам колку време. Да, трка на 24 часа, трка на 100 мили. Значи имаат еден куп критериуми од кои што јас само еден исполнував.
И сега јас ако сакав на пример доставам ова да биде за наредна година, ќе требаше прво да одам на некоја друга трка, прво да барам друга трка, да ја поминам, да, за да можам повторно да се пријавам. И помина што помина, беше во април, да, први, втори април. Втори април на тркава. Ти чекај. Ништо толку до тогаш тука заврши се. Буквално. Кога дознаваш? Е, тогаш дознам. На 2 април на водна матка. Одам јас на трка и веќе се вратив во нормала, почнав нормални тренинзи, фини да правам. Јас веќе бев малце поспремна и одам на трка поспремна, на водна матка, весела, расположена. Чекам на старт да почне стартот и Кире Синадиновски ми вика, е, ми вика, кај си бе, вика, Кате, шо ти сакаш спартанка да се правиш? И ја гледам и не ми е јасно шо ми зборува човеков. И викам, зашто? И вика, па, те видов, ми вика, таму во листа, ми вика, напријавени, ми вика, на спартатлон. И тука мене почнува пред трка. Срце опочнува, нозе ми се пресекува. Ле! Како викам, значи, не, не е можно. Да, бе, викам, ама не, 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 добро, нема врска. Ти, викам, сигурно си видал во лист. Јас, да, викам, се пријавив, меѓутоа, не знам дали има, уште сигурно нема резултати. Не, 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 вика, значи баш вика, мислам дека те видов на прифатени. На стартна accepted. Листа. Да, да, да. И јас тука, леле, викам, зашто викам вакви рати ми кажуваш пред старт? И сега почнувам да мислам само на трка. Ја цела трка мислев само на трка. За друга трка. И да, фино, фино испадна и таа трка, фино ја истрчав, по план беше се. И викам вака и вака, сега завршува тркава, седиме таму на водно, уште некое време после тркава, вака и вака, викам, човеков ми кажа. Ама викам, сигурно е нешто грешка, викам, 100%, викам, видел само на, шо викаш, само регистрирање. Јас. Идеме вечерта дома, ја не ни гледам, значи, после трка, тоа хаос, да се средиме, касно стигнавме дома, недела беше утре дента, ден за на работа. И вечерта, некаде пред легнување, баш Дарко, супругот ми вика, дали ми вика ти си свесна дека сериозно те примиле на спартатлон? Ти уште не си ни проверила? Ја, вака. Абе, викам, шо збориш? Абе, вика, те примиле? Еве, ја гледам листава, ми вика, отвори, види. И гледам, и стварно гледам, и не, и ја уште не верувам. Значи, викам, сигурно ки излез. Добре, некакви нотификации, не, нешто, тоа, што? Мелки ти стигне. Не ми стигна уште. Што се случува? Значи, ја, ние го правиме дома вечерта тој муавет, и ја пак почнувам возбуда, почнувам да отварам тука по сајтови да гледам. Половина час после муабетот ми стига мел. Ете од спартатлон. Ете го. И викам, ова, викам, не, ова, викам, не е можно. Не е можно, да, да, не е можно. И добро. Е, сега имаше ред други работи, значи имаше таму, не знам до кој датум треба прво да пополниш, не знам што, па до кој датум треба да пратиш. А уште цело бюрократија. Цело време, да, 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 тоа е, па до кој датум треба од спортска медицина, нели, од медицински добра, доктор добра. Да пратиш, па после требаше до кој датум да пријавиш кој ќе биде со тебе во сапорт, смее само двајца да бидат во сапорт, па нив да ги пријавиш со пасоши, со лични податоци, со се, па да пријавиш се. И тоа до моментот на плаќање на котизација, некоја процедура беше, значи од неколку етапи да речам. И котизацијата, не, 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 и котизацијата. И јас се не верував до тогаш, доека не ми пратија каде, како треба да платам за котизација, да уплатам, да. Е, кога уплатив, дали мај или јуни беше? Пу! Мај месец ли беше? Добро, бар периодов веќе почнуваш да тренираш. Е, да, и мајки да, на ум дека ќе идеш да, ваму. Да, да, да. На пример, јас си има во мисла, на, од една страна не верував, од друга страна се радував. Да, не да знаев, јас, не знаев на што сум буквално, меѓутоа да си се спремав цело време. Официјално, веќе ми беше во глава као готово, тоа е тоа, одам на спартатлон, значи ми беше во мај месец. Кога уплати? Да, кога уплати. Е, сега чекай. Спријаваш негде јануар, февруар. Ај што губиш, са губиш. Не знаеш 2 месеца. Не знам, ама на некој начин јас потајно си одев со таа цел дека ќе трчам и да не ја трчам таа, ќе трчам некоја друга слична, некоја на 24 дека часа. Тоа ќе одам некаде во близина, дали повторно во Белград или нешто слично, на некоја таква трка јас сакав да отидам во секој случај ако не е спартатлон. Така, така, тоа ме интересираше, да. Во некој момент ти почнува сериозна тренинг фаза. И сега објасни ми го пристапот на тренинг што го имаше,
знаејќи дека ај може да. Не Спарта, ама на нешто друго ќе било, ама ете било ми беше, Спарта. Ми, значи јас во Глобала имав 6 месеци. Колку е тоа плански, да. Тренерски, нетренерски, влези ми малце у тренинг деталите. 6 месеци активен тренинг, да речам, за тоа 6 месеци, 5 месеци конкретно само за тоа. Значи насочена само на тоа и сите тренинзи ми беа насочени само на Спартатон. Имаш тренер кој ти кажува што да тренираш? Значи, немам тренер. Се е приучено. Приучено. Значи сама нешто. Тренинг план некој што сум успеала да го најдам, покој што мислев дека можам да се водам. Значи и некој зашто тренинг. Зашто викаш 6 месеца? Зашто 6 месеци? 6 месеци да речам почнувајќи од април, од моментот кога дознавам. 5 месеци од моментот кога завршувам трката Охрид Ултра Трејл. Затоа што јас додека не заврши, затоа што и Охрид Ултра Трејл ми беше на некој начин како една цел во тој период. Така да, тренирав за таа трка и која завршив таа трка, веќе сите тренинзи, да речам, ми се насочија буквално кон Спартатлон, односно за таква трка, таа трка и таква трка. Иначе некоја алергија есенска ме фати и затоа ја извучам вака на нос. Нема проблем. И сеа тренинзиве, што значи плански планирам 6 месеца 5 до Спартатлон. Колку е тоа плански? Имаш фази периодизација, изголемуваш, мериш некои прогресии, воведуваш елевации. Колку и сега, сега сваќам некои ствари, тоа сама си го правила. Да. Каков ти е планот и како го реализираш, како го следиш? Тренинзите како одат? Тренинзите се зголем првите два месеци не се толку да речам во километри големи во дистанци. Кукава ти е неделна километраж? Значи, беа над 100 километри. Неделна километража, ти е јас, први. Меѓутоа јас имав, значи затоа велам, мене си ми беше како приучено, спојено се водев по една тренинг програма, меѓутоа на таа наддавав други работи, вадев некои работи што мислев дека не ми требаат или дека... Okay. Да, така да буквално комбинации некои правев и според моменталните можности за тоа што не секогаш можев да се водам по тоа што сум го испланирала. Многу често не можев да го направам, да го завршам тренингот што сум го испланирала. Добра, Првично грубо. Во глава си ставив дека сакам да имам дистанца од 120 км неделно до 130. Во тие првите месеци тоа викаш. Секој до крај. Симав така стајано во глава дека треба 6 месеци до Спарта. 5-те месеци. 5-те до Спарта, да. Неделно 120. Да. Тоа си некогаш успеав, некогаш не успеав, некогаш успеав повеќе, некогаш успеав само 80 км. И така си тераше? Меѓутоа просекот повторно ми беше на крај, тој ми беше горе доле 120 км неделно во тие 5 месеци. Што не е толку голем, значи јас би си дала и поголем, да речам, таргет, меѓутоа бев свесна дека немам шанси да го исполнам. Толку се временски, да, толку се можностите, јас. А инаку би си дала и многу поголем, искрено. Да. Сакав, важно ми беше телото, а ми биде научено да издржува на нозе, да биде научено дека треба да трча. Тоа ми беше важно, тоа го постигнував со често со два пати тренинзи на ден. Аха. Со два тренинзи на ден. Го постигнував со имав еден период трчав секој ден, буквално секој ден, каде треба да има еден ден одмор, нели? Меѓутоа гледав во тој ден, еден ден одмор ја повторно да имам некое лесно, многу лесно трчање и истрчување. Да не заборат, буквално, може. Па не, тоа многу глупо и лошо звучи, затоа што реално, правилно не би требало да биде така, меѓутоа јас така одав со таа мисла дека треба и дека сакам да го научам телото да биде навикнато да трча. Да трча во било кое време од денот ако треба да трча. Добро, може ти требало и, за имав тренинзи, менталното спремање. Брзински. Имав брзински тренинзи, има тренинзи или темпо, интервали, такви правев. По два обавезно во неделата. Охо. И остатокот од тренинзите ми беше
речи си сите лесни, освен тие два тренинци, лесни, но правев многу дугачки. Ясно. Многу долги тренинци имав. И многу тренинци правев тренинци на брда, тренинци на рамно, тренинци на брда имав многу. Имав тренинци навечер, правев нокни тренинци, правев тренинци на топло за тоа што времето таму. Се си бара, човече. Е, конкретно на тркава времето е многу топло и важи за потешка трка баш поради временските услови. Така да сакав да се навигнам и на топло време и секакви тренинци правев. Меѓутоа, повторно ќе кажам, значи јас сметам дека не тренирав така и толку колку што треба да тренирам и колку што сакав да тренирам. И реално колку што треба да тренира еден човек. Значи, мене се ми беше импровизација. Гледав да црпам се што можам да исцрпам од време, од можности моментални, за да можам да направам било каков тренинг. Многу често се случуваше да не можам да стојам на нозе, ама не ќе го направам тренингу, затоа што нема која. Затоа што мене може да ми се случи 3 или 4 дена да немам време. И се така, ако гледам дека треба да одморам или било што, да. Нема да има која да направам тренинг. Е, многу ме интересно. Тоа е во глобала. И не е ова, мислам дека не е ни за фалење искрено, затоа што не би требало да биде така. Затоа што... Та, не е оптимално. Неден... Ама е максимумот едни на можностите. Да, не би требало да биде така. И не е убаво да биде така, затоа што не си, во секој случај не си правиш убаво ни за себе, ни за телото, ни тачно, за ништо, меѓу тоа. Тачно. Убаво е што имаш таа свесност, ама од друга страна и знаеш дека тоа е максимумот на можностите и на еден начин и сиво право што не си форсирала, затоа што нешто друго ќе страдало. Да. Ама мене што ми е интересно, што ти у ниједен момент психата не ти ни сомнева дека можам. Дека можеш, дека не можеш. Секогаш ти знаеш дека можеш. Си знам дека можам. До некој си 2 месеци пред трката. Што е? Јас повторно си знаев дека можам, ама почна да се јавува, како почна се приближува времето на трката, така почна се јавува некоја... Сомнеш? Па да, не, несигурност, значи не беше сомнеш, не беше несигурност, него беше страф. Значи, сите тие, страф на некој начин, значи сите тие видеа што ги гледав за тркава, се што читав за тркава, од сите што има пишувано, од луѓе што... Многу пати имаат 7 по 7 по 8 пати трчано тркава и што имаат пишувано за тркава. И така некако почна да ми влија, чекај сега, значи, вакви познати имиња, вакви познати тркачи, значи, ова го зборат за тркава. Јас ќе одам да ја трчам, а знам дека у просекот е 50% на финишери. Од пред неколку години, до пред неколку години били 30% на финишерите. Че и страф ти е дека ќе се случи нешто? И сега почнам да мислам на толку ултрамаратонци, на толку такви познати, добри трчачи, што сериозни тренинзи прават во живото, значи почнав и да ги гуглам, да ги гледам, што сериозни тренинзи, значи и професионални трчачи, и одат и не успеват да ја завршат, или ја представуваат како многу тешка, или... ред други работи, и сега викам, и сега јас викам, ќе одам, ќе ја трчам, значи јас да, знам, ја повторно знам дека можам да издржам, да истрчам, меѓутоа, дали можам да го фатам лимитот? Е, тоа почна малце, дали сум ја, затоа што ја гледам, значи јас не бев брзински спремна. Ја немав брзина, ја во моментов немам брзина, лимитот е 36 часа. Добро. 36 часа, затоа што таа им е интересна историјата на тркава. 490 година пред нашата ера, во војната со персиците, кога ја нападнале Атина, и атинјаниве го пратиле Фидипидис, тоа бил гласник, фактички трчач во тоа време, да оди до Спарта да побара помош. И сега, поред некои приказни и записи,
Фидипидис успеал да стигна, значи тргнал од тој период од прилика од годината, значи почеток на октомври, крај на септември, почеток на октомври, тргнал на изгреј сонце и се веру и според нели како што кажав некои записи, стигнал во Спарта наредниот ден пред заидизонце. И за тоа го има 36. Ставено тој лимит како 36 часа како што било тогаш во тоа време во истите временски услови колку што може нели да се каже дека систи затоа што во ист период од годината и лимитот е 36 часа и сега мене тоа уствариште сакираше да, највише плашеше буквално не ти е па проблем, не баш тоа да туку завршиш. Веројатно да ти даат 48 направи сата страх нема од проблем. Се тоа што читав и гледав за тркава и дехидрација. Тоа почна да... Јави се само да ако трябва нещо. Не, нема потреба. И ти за колко ги стрча? 34 и 36 минути. Па не си много близко. Да. Си го фатила... Така, некако, околу 2 часа горе, доле држав цело време, 2-2,5 часа. 2,5 часа бев пред лимит, па таму некаде околу... Имаше момент у трката која мислеше дека ќе ти избега? Некоја криза, нешто? Добро отерав цела трка. Имаше еден период, тоа беше на разденување, тоа беше веќе некаде 200 километри. Сеја еден период, тоа траеше. Значи, јас тука веќе забавив пред да почне да се разденува, ја некаде од... Ма да, ја вечерта, значи, не вечерта, туку во раните утрински часови, некако почнав се побавно додам повторно заради такви некои си кризи за спиење. Значи, мене ме фати умор. И на сите оние места кај што требаше да одам, а не да трчам, а одев на успон, а имаше туку успони, одев на успон, и каде што се движев побавно, мене ми буквално ме фаќаше дремка, ми се затвара очи и сега јас почнав побавно да се движам, затоа што и уморна, и уморна веќе после толку километри бев. Не, не. Значи на оваа трка немаше ништо такво, 34 не склопи очи. А очи дали склопив? Да, да. Не бе да склопив. Да, да, дремнав, дремнав. Да дремнеш. Имав една дремка од 25 минути. Е, така. Таа ми беше планирана голема дремка, да. И 2-3 пати ета така. Okay, на сред пат со по 2 минутни вакви. Толку, уште 2-3 пати. Во текот на ноќта беше тоа кога ме фати умор. И веќе околу 200 километри пред 200 километри така веќе се раздени и повторно мене уште ме држи уморот. Почнаа да се стоплува уште повеќе од предходниот ден, вториот ден. Да, и почна да се да вториот ден беше уште потопло од првиот. И имаше и топлото од предходниот ден, значи многу исцрпено, затоа и вечерта мислам дека и толку уморна бев. Значи многу ми имаше топлото исцрпено. И ме фати и кога веќе видов дека се движам бавно и дека долг период веќе 20-30 километри, а некако многу бавно се движам. Е, сега викам, значи јас уште колку километри имам? Да, окей, не се многу километри, ама чекај, не се ни малку, после 200 километри уште 50 да ги стрчаш, не се ни малку. И што е друго, значи јас не ја знам стазата, прв пат ја трчам. Ја не знам што ме чека. Прво, не знам со моево тело што ја туку... Лупови некои... Не. Тераш право од А на до. Од А до Б. Да. И сега, и прво не знаев ни јас од себе што да очекувам. Значи, ја не знаев мене телово како ќе ми издржи после толку километри, затоа што немам. До 180 сум истрчала, знам дека 200, окей, до тука немам проблем. Нема да имам проблем, ќе ги изгурам. Меѓутоа, не знам како ќе ми реагира после толку километри телово. И не знам што ме чека од патеката, од стазата. И почнаа ме фаќа некој страф. И тука веќе се раздени, па веќе се раздени, може 8-9 часот веќе беше са бајлето, не знам колку беше. Чи веќе трчаш? Кога ме фати убав страв, да, кога почнав да мислам на тоа дека јас не знам што ме чека и дека вака сега одам бавно, а имам уште толку километри, ако не можам до крај да убрзам, шо ќе биде до крај, како ќе ја завршам? И тука почнав да трчам. Тоа те убрза. Тука трчав скоро до крај. Не цело време, нели повторно имав јас некои моменти на одење, меѓутоа одев на места кај што имам успон, кај што имам искачување. Ама од тука па веќе скоро 80% од, да речам, од тие останатите последни километри, 40 километри, беа спуштање.
Јасно. По, да, ама важно... дел беше спуштање и тоа ми беше во прилог и на крај испадна фино испадна. Важен момент што стравот те има. Стравот дека можеби нема да го фатам, да, дека можеби нема да го фатам лимитот и сега викам до тука стигнав. Која психа ја имаш ти? Си размислувала ли некојаш така од кај ти е тој мајндсет? Искрено не знам. Не знам. Unlimited упорност. Не знам, ја само знам дека за многу работи сум била таква. Ете. Некаков карактер. Сај извини што ќе го искористам таков... зборот, ама да не она инат, знаеш, она ина е чисто. Тврдоглава, ја не сум инат, таква, ама некоја сум. Таква некоја тврдоглавост имала тврдоглава за други ствари. Сум, веројатно ми е тоа една од особините, да. И секогаш за се и за најмали ситници да речам, сум гледала од крајност во крајност. Или нема дидам, или кидам на тоа најмногу што може додам. Ти си all in или, човек. Да. И во глобала за се било така. Косава или нема да ја кратам, или нема да менувам фризура, или јас сега ако се решам да сменам фризура, ќе сменам скрос фризура. Келявека. Значи нема биде подскратено или нешто измена таа ќе биде скрос скратење до тука. И секогаш сум гледала некако така, значи веќе ако правам промена, ќе правам целосна промена, може да се примети. Да, да, за било да, што, да, буквално да. За било што. Е така, мислам дека веројатно и си порно, има улога и во порно спортов, не фаќа и велосипедизам да тренираш. Не, јас пробав, меѓутоа некако со трчањево не можам, немам толку капацитет, ама не сум ни тренирала. Тоа ми било велосипедот повеќе ми е така рекреативно. Ама да, имав еден период. Два круга околу светот. Имав еден период, ама да, сигурно ако почнев, сигурно со тоа, тоа малце повеќе. Тоа ми ако фатиш и оти има такви да, трансконтинентални, не знам. Сигурно ќе self-supported, ајде. Сакав да пробам такво. 100.000 км. А што на пример сега има трки што би сакала, ете. Сега не во блиска иднина, меѓутоа понатаму би сакала да речам во нека по. Што? Оти сте како ќе те прашав што е наредно? Има утрамаратонски, а не, ова не е наредно, значи ја го гледам како така во некоја малку подалечна иднина. Така, за тоа викам наредно. Меѓутоа има трки што се по 5 дена, по 6 дена, трки од 1000 км, трки од 500 км, од 600 км. Значи некоја такво те влече? Да, а меѓутоа не сега. Да, меѓутоа не сега. Добре, да. Чекај, за 2-3 дена. Не. Леве. Понатаму, таму. Ако. Нешо. Сега би сакала да искрено ме влечат овие трки, да речам, и не трки, туку општо настани вакви што се подолги, со поголеми дистанци. Чувствувам дека можам да држам некое темпо, не многу брзо и не многу бавно, подолг период. И две ствари што ми остануваат нејасни, ама за како тебе ти функционираат. Чувствуваш дека можеш да тераш одредено темпо до бескрај. Се додека, како да фали наредниот дел од реченицата, се додека колку пиеш и колку јадеш. Ова е различно за секој. Во секој спорт, во секој човек, да. За време на трката, сигурен сум дека веќе од искуство си знаеш отприлика која количина, во кои услови ти е потребно да ја внесуваш. Течности, електролити, храна, за да онака теоретски можеш да тераш до бескрај. Да. Оти наредно после ќе биде која е втората граница, ама оваа граница која ти е? Мислам, граница. Кои се предуслови за... Значи, мора да внесува за долги дистанци телото цело време нешто. Ти колку внесуваш? И тврда, и течна храна. Сега количински како на во бројка, не можам да кажам, меѓутоа на... Сега зборам значи, за тврста храна... Не, не сум на осет. Меѓутоа на половина час, до еден час, максимум обавезно нешто. Дали гел, дали да биде нешто... Благо нешто солено. Калорија. Да, калорија. Течности цело време, не многу,
Меѓутоа цело време, сега конкретно на Спартатлон, заради тоа што беше дента многу топло, значи на 30 степени. Имаш евиденција колку испи? Евиденција немам. Памтиш од прилик? Има, не можам да памтам, меѓутоа има, знам дека мирисатов, ама не сум видела. Не знаеш колку литра течност? Не, меѓутоа, епа вака се, имаш, они има контролни станици на секој 3,5 километри, затоа што беше многу топло, јас на секој 3,5 километри пиев по 2 чаши, по 150 милилитри вода, значи по 300 милилитри вода на секој 3,5 километри, кој што не ги ни чувствував. Добро, колко е тоа 3? 0,3, па... Колку станици? Е, да речеме, 75. 75 станици. 75 контролни точки. По 0,3. Не 75, првите... Првата половина од трката, толку беа. Потоа, нели, ногта... Значи, немав потреба од толку многу течности. Меѓутоа, обавезно, течности по... Не толку, меѓутоа, по Gold K2. Обавезно. Покрај тие, да речам, 0,3 на 3,5 километри, во себе си носев електролити и ги пиев електролитите константно. Окей, тоа е добро од организаторот. Помеѓу контролните, значи јас вода не носев затоа што знаев дека немам потреба затоа што многу често има. Да, меѓутоа си носев со мене, например, блакце, си носев некои солени, мали работи кои што можам во појас да ги сместам и гелови. На колку... На половина пати мораше да час до препунуваш... еден час максимум обавезно конзумирав нешто, да речам, храна. Да. Во тврда варијанта или гел. Гелови не ни искористив толку колку што имав потреба. Значи, на долгиве дистанции имам потреба од храна. Имам потреба од јагле хидрати. Од нешто што тврда. Ке ме... Тврда храна и нешто што ке... И ето, вака баш... со... Значи, имам потреба од тестенини. Имам потреба од тесто. Да, имам да. Потреба од такви работи. Ти спремат. Гладна су. Течките... Имавме се спремно. Места така што смеат. Да, нели мојава екипа си имавме спремно се. И од самата трка имаше, со тоа па што да, јас да. На пример немав тестенини готови, меѓутоа во текот на ноќта, еден период кога искачувавме планината, да речам, имаше еден период кога затоа што топлото време јас од претходниот ден јас многу конзумирав и јадење и течности и се, и еден период кога се стемни, јас почувствував дека веќе не можам, дека веќе организмот не може да ми внесува храна. Аха. И свесна сум дека морам, а не можам. Значи, не ми беше лошо мене, меѓутоа чувствував дека... Сила. Да, ја чувствував дека ако нешто каснам, дека ќе ми се сложи. Да, не да, ми да, беше да, лошо. Да, да. Е, тогаш веќе почнаа контролниве станици, поготоа тие поголемите, да речам, што се на 5 километри, на 10 километри. Има, обавезно имаа топол оброк и супи. Сега топол оброк не затоа што не можев да нешто многу конзумирам. Меѓутоа супите... Рај. Обавезно, да, супите ги конзумирав и супата знае буквално те врати во живот, да. Која ти е така мачно. И тоа искуство го имав, например, и на тркава што беше на 24 часа, јас таму, например, сгрешив со храната, затоа што тогаш не знав, ја тогаш нема вакво искуство. И јас многу сгрешив, јас имав и тогаш подготвено што ќе јадам, како ќе јадам, знаев дека треба да јадам, меѓутоа мене прв вистински оброк ми беше на 13 часа, мислам дека. А на 13 часа јас до тогаш бев на неколку гелчиња, бев на нешто јаткасто и на некоја чоколадце. Касниш, ти више со јадење. Не можеш ти 13 сати. Јас 13 сати имав поминато 130 и нешто километри. 130 километри, не 130 и нешто, да, 130, нешто под 130 километри. И се седнувам, го јадам првиот обрак, си имав подготвено ориз нешто више. Го јадам првиот оброк, планирам да направам пауза, да јадам голем оброк и да се напијам кафе да продолжам. Е, тука мене ми се слоши. Па ти си била веќе 4-5000 калории у минус. Да, и ми се слоши. Ми се слоши, јас сега точно знам дека ми се слушило затоа што јас претходно немав доволно внесено калории. И јас после таа трка почнав и на тренинзи посериозно да гледам на храната, затоа што јас не конзумирав многу храна во трчање, на трки, па ни на тренинзи, затоа што... Немаш некои посебни проблеми па со варење, со толеранција на храни?
не сум имала. Еве, на тркава, на пример, немав проблеми со стомак. Да. И на други трки не сум имала. Проблеми со стомак, фала Богу, не сум имала. Ама си била и зашо прилично дисциплинирана. Да, секој пап, си без прекин, да не влезеш у минус. И сега, на спартатлон, значи, буквално цела трка, јас размислував на тркати, на тоа што направив до сега, што треба да направам во секој момент, да. Колку време помина без храна, не, ја не дозволував да почувствувам дека сум гладна. Значи, а никако, тоа е касно да, више, да. Имаше, дури имав еден период, јас имав спремно, тостови си имав спремно. У ранче со тебе? Не, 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 во ранче не носев, носев појас. Ага. И во појасот да можам неколку работи ситни да си ставам за така? Од една до, не до друга контролна точка, туку до контролната точка докај што ќе можам да се сретнам со мојава екипа. Јас. И сега, прво среќавање, прва контролна точка кај што они можеа да ме чекаат, беше на 44-ти километри и јас тука почувствував глад. Добро. И викам, сега викам, која ќе стигнам, одма тост, едно, друго. Вади стекови. И стигам и јас немав евиденција, значи ја не знаев наредната контролна кај што ќе можеа да ме чекаат каде ќе биде. Требаше да биде од предходните години што гледавме извешта и на 20 километри подоле, значи на 60 и некој. И стигнам и они ми кажува дека наредна контролна точка повторно ќе биде, ми вика, за 40 километри, на 82 километри или така нешто. Така, штом така, викам, дај ми, викам, еден тост со мене. И јас си земав со мене тост да си го имам, јава ми ги време и други работи, благо нешто солено имав, си помалку, меѓутоа постојано, буквално постојано, постојано. Многу правилен пристап. Да. Убо си изгорела у Белград за да, да мораш да, да. И таму трката да исто можеше да не се случеше, тоа многу многу подобро ќе завршеше трката. Значи мене тоа ми зеде зри тоа што јас по тоа мислам не последните 60-70 километри а не трчав, не бев способна да трчам. Одев се, борев брзо додам, најбрзо да, што можам да. Додам и јадев, мене телото, стомакот ми примаше само плазма бисквитки. И една плазма бисквитка на еден саат. И така ми беше така, колку за да бев свесна, за да не ми се случи, да не ми се случи повеќе, да не паднам случајно. Кажи ми со опрема. Одлично искуство знам. Со трчање на што подолга дистанца, што повеќе време, зависиш од некакво парче опрема, дали шортс, дали бициклистичка, чорап, патика, не знам, врските на патиките, ако не ти се перфектно да ти одговараат, веќе на 30-ти, 40-ти, 50-ти, една таква ситница може да те боде, да те жуља, да ти пречи, да треба се да ти биде да погодено те полудува и, вака. И предходно испробано, тоа е најважно. И до толку ли ти е се погодено за на 250 да немаш проблемче со ништо такво? Па се такво? Погодено, значи јас со се тоа што го носев со себе предходно правев тренинзи со таа, okay, речам, trial and error. Опрема си да. Така. Ама да во пак глобала знаев. Ај окей, порано со што си имала најчесто проблеми. Така сега добро што е позитивно конкретно на оваа трка што немав потреба да носам многу работи со мене, значи да, повеќето трчачи си носеа ранче. Меѓутоа ја немав потреба да носам ранче со мене, прво имав нели спорт клуб ага. Со мене, кој што носеа. Ако треба друго парче облека. Значи, ако треба се пресоблечам, беше кај нив, ја како дајек, издржам првите две контролни точки на кои што треба, кои што може да ме, најпрвите, на кои што може да ме чекаат, беа на 40 па на 80 километри. Меѓутоа, потоа беа згуснати, беа на 10 до максимум 15 километри. Okay. Така да, точно можеше да се испланира се, кога што ќе ми треба, треба да се пресоблечам на наредна. Знаете, вака преме планувајќи се. И јас едно пресоблекување имав, се пресоблеков цела. Значи, пресоблеков шорцеви, пресоблеков мајца, облеков бев со кратка, мислам со прерамки. Yes. Чорап. За ноќта облеков, да, чорап, сменив патики, јас два пати сменив патики. И патики смени. Не знам дали имаше потреба. Реално, мислам дека може би доволно и по-паметно ќе беше да си останав со едни патики, да минував само чорапи. Зашто ти се деси нешто со вториот пар? Не ми се деси, меѓу со вториот пат не, затоа што вториот пар. Вториот пар е ист модел како првиот пар. Значи до Значи истото, окей беше, меѓутоа
Меѓутоа, третите што ги сменив се едни постари патики кои што веќе ги имам. Да, кои што веќе ги имам истрчано и кои што ми се многу лесни и многу ми пријат на нога. Повеќе ми пријат него претходниве со кои што трчав. И заради тоа што толку ми пријат ја намерно и толку што се лесни ја намерно ги оставив и покомотни ми се малку. Ги оставив за на крај за последните километри, таму некаде на околу 60 километри пред крај отприлика, кога се раздени, така беш. Тука ги променив тие патики, ги облеков третите, третиот пар, и тука ми требаше долго време да ми се стабилизира и ми се навикне ногата, односно стапалото на таа патика, затоа што беше друг модел. Значи, мене стапалото најфино ми реагира во таа, па ми беше како здрвено стапалото. Значи, дојка, како здрвено, веројатно, во таа влошка на тој гион. Различен модел е. Беше Хока и беше Найк. А вака ни с целава тркачка кариера, што најчесто си имала проблеми во оваа област? Нешто жулчиња, нешто... Нешто многу... Такви ствари, не? Не, драстични некои такви проблеми, не. Ногти паѓање. По-сериозни, ногти паѓање, да. Си имала? Сум имала, имав... таму некаде на почетокот, меѓутоа тоа ми беше, не ми беше од ваква ултрамаратонска или планинска, тоа ми се случи на маратон, доека го трчав маратонот, некоја нешто се повредив, се удрив, нешто така беше, буквално директно на прстот, директно на ноктот. И така го, да. А и потоа да погодено е. Па јас да, малце сум срекна поради тоа, факт е дека е така. Значи јас немам ни со на пример жулјави, со такви работи немам проблеми. Значи не ставаш да на мачкаш вазелини чуда. Не, на стапала не. Ти знаеш што све сум требал да правам ја на времето ове. Знам дека многу луѓе имаат проблеми со тоа, знам. Абе шорцот ако не е на точниот сантим вака тука, па бициклистичка од доле, па табици, па ко се потиш на пример, се потиш со сол. Малку имам, меѓутоа во однос на, ама сега во однос на други се. Јас правам споредба со машки на пример, еве знам. Па не знам што ми се машки ве поблиски, знам дека се станува. Е да, до толку не. До толку не. Вау. Па ваква патек, па ваму жули скочило наму, па друга, па некако вака, знаеш. За мене тоа ме интересира за тоа, тоа те прашувам, ја тоа имам искуство. Нешто такво многу ретко. Многу ретко. Ама ептенсија. Значи нешто и тоа и да ми се случило било така нешто моментално, не било нешто посериозно, не било нешто големо, така да. Не, во глобала немам проблеми со такви работи, стварно немам. На англиски ше го и кажат на dialed in. Се си. Тоа ми е да, се имам. Убаво си имаш погодено, потесено. На некој начин среќа имам. Абе те видов пред некое време кај председателот. Отиде. Да. Што шо беше онака заради ова? Да, заради ова бев. Кој те викна, како, зашто? Да ми честитат. Како изгледа, да дај, објасни ми како изгледа посета кај председателот. Па интересно искуство. Кој ти се јави? Ми се јави некој од кабинетот, госпоѓа некоја од кабинетот, искрено не знам. Така громот ведро нема. Кој... Да, ми се јави еден ден и Катерина Шиповик, да, се јавуваме од кабинетот на председателот Пендаровски. Сакале да ве поканиме, председателот сака да ве покани на прием. Тој датум во толку и толку часот. А нема, можеш, не можеш? Па не, може би ки имаше ако... Ама мене ми беше непријатно сега. Не, извини, да фати нас. Не можам, да, и викам... Леле, викам, како ќе излезам сега од работа? Значи, повторно у период кога имам најмногу работа. На работа која ми се случува се, а баш у тој период, така бев некаде на пладне. И на 19 во 12 часот и прво момент, викам, и си мислам. Добро, викам, во ред, ако нешто има, дали може, викам, да ви се јавам на овој број? Да, секако, добро, викам, во ред. И така, интересно искуство, многу интересно искуство, така во... И идеш, о него нешто го имавме, интересираше, закажано, што те термин. Прашува. Да, муабетот беше вака пријателски муабет, буквално. Народен, да кажам, муабет. Од прилика еден час бевме, сигурно еден час. Само ти и он? Нешто не, новинари? Не, имаше една госпоѓа, значи таму што работи во кабинетот, што присуствуваше. И јас бев со
Дарко и Виктор, брат ми и сопругот. Како цела екипа бевме заедно, да, заедно бевме, мислам заедно бевме поканети. И си правите муавет, кафе, чай, нешто? За трчањето, околу трчањето, кафенце, да, и... Интересно ти беше? Да ми честита. Ки ти остана однака како убава, убава морја? Да. Интересно искуство во секој случај. Не, мислам, не секојдневно. Не му кажа, ама чекаве, а тек ке идам на 5 дена у Сахара. Не, тоа е, дај Боже да видиш што ќе трчаш понатака. Дај Боже да, ете, да имам можност па да продолжам, да. Сеа периодов шо, како си со тренинзи, си одржаваш? Да, си... Некоја конкретна имаш наредна тркичка? Конкретна? Знам што сакам да трчам, меѓутоа уште немам конкретна трка. Значи сакам дефинитивно да повторно на 24 часа. Истата е времето или некој друг настан што нема да биде слична. Сигурно истата. Може би ќе биде исто во Србија, затоа што има во Србија. Има во Белград друга трка таква што ја организираат. Може би ќе биде повторно некаде во Грција. Во близина, во секој случај ќе гледам да биде некаде во близина, мене ми е важна таква трка, трката ми е важна, 24 сата, 24 круг што се повтара, да. Рамно. И така да во секој случај да биде некаде нешто што е некој ивент што е поблиску, што не треба толку да се... Не знам кога ќе испадне. Да видиме прво, не знам која трка... Ама ти кога би сакала, валјда сакаш си даеш се... Да, би било на пролет, затоа што мислам дека најдобра база, да речам, на тренинзи се прави зимен период. Така да мислам дека и кога би била во најдобра форма, би можела да бидам така, на пролет. Меѓутоа, не знам се, аш искрено не сум ги гледала тркиве, уште не сум нешто конкретно погледнала. Ама тоа, меѓутоа сакам да видам нешто такво, да, и... Дури да не се случи, ти за тоа се спремаш, валјда. Тренинзиве од прилика ти се сега... Не сум сега нешто почнала, не сум почнала. Ке треба да се почне конкретно за тоа тренинзи, меѓутоа... Тренинзи колку си... дена? Тирам сега, значи, ке ја трчам повторно Охрид Ултра Трејл, така да... Ама кога не е та? Сега таа, исто во мај месец е сега. А, па добро. Кој испадне некоја друга трка пред тоа, ли ке испадне, не знам, во моментов стварно не знам. Колку дена од Спарта до нареден тренинг? Кога ти беше наредниот тренинг? Нареден тренинг ми беше после точно една недела. И ќе беше многу порано, меѓутоа така некако немаше шанси да се скомбинира време за тренинг, тоа беше проблемот. Значи мене не ме кучеше дека јас сакав и порано да излезам. Не беше дека не можеш да одиш 5 дена. А не. Да требаше. Не, немав некои сериозни проблеми после трката, има воспаление на мускули во смисол мускули само на нозе, значи само на нозе, и меѓутоа не беше нешто страшно. Вау. Не беше, човече. Стварно не беше, мислам си се вака си се движев нормално, не. Ле. Некои болки немав, ја на пример, ја мислев дека имам проблеми со, на пример, со плешки, со карлица, со мене ми се случувало, например, врато да ми се укочи после таква колена. Трка, да, затоа што една иста положба долго време, врато да ми се укочи или една страна да ми се укочи, една плешка да речам, да ме боли после тоа колена, сум имала проблеми, е, овој пат немав со ништо проблеми. Јако. И се искрено се изненадив, јас се изненадив. Нешто во фамилијата... Татко, мајка, баба, дедо, братучеди, генетски нешто, некои други спортисти имате во поширока фамилија? Не, активни спортисти не. На времето некој? На времето, да, значи татко ми на времето, меѓутоа во негови школски денови, да речам, се занимавал со гимнастика и може би нешто, некој дел од атлетика. Меѓутоа, тоа било буквално во тој период, негови школски денови, значи во негово детство. Не продолжил со тоа. Мене како нај... И нема некој активен вака спортист. Тоа сме јас и брат ми сме сега сами од себе, да речам. Он со што некој... се... Како што исто, активен? Исто... Трејлран? Трејлран, да. Ги заедно почнувавте исто... или он после тебе? Па не... Заедно, да, во ист период, ама не по договор. Аха. По договор. Се најдовме. Ја... Да, а инаку он, меѓутоа, он предходно имаше, значи, он со, исто со велосипед дизаме,
си прават дори постарел на 86-та. Аха, аха. Да. Си правя по-големи тури, си правя туштен или негово друштво. Така да, малко да речам по-активен од мене предходно. Ясно. Знаеш, ќе ми остане како највака момент што ќе го запамтам како заклучок за, да го наречеме, тајната на успехот кај тебе, е тоа немање на предходна некоја референтна рамка да те ограничува, да, за кој што може или не може, или требало или не требало. Тоа ми е така најголема разлика од некои други луѓе и нивните патешествија како доаѓале до спортот и твојот. Ја, например, спортист од 5 години и у секој спорт како влагаш е институционализиран. Клубови, тренери, дисциплини, тука сега, на толку години толку се трча, на толку години волку се скока. Е, така, така. Во вој надпревар до толку сме, тој надпревар до толку не сме. И сега како идат годините, ти сакал некел ги слушаш тие работи. Собидуваш тие правила да ги следиш. И тоа е полумаратон, да, маратон. Тоа е разликата од некој што се занимава со било кој спорт од мал. Од Марс падната, да, сакам да трчам. Шо е 200 км? Трчај! Не, јас сакам тоа ми е да вака трчам и буквално сакам да трчам полка. И уживам во трчањето и тоа е тоа. И сега од таму потекнува се. Значи ја повторно ќе кажам, кога почнав да трчам, немаше никој околу мене што трча. Ја немав ни со кој да трчам. Јас дури се срамев што трчам. Да, тоа уште јас ја чу, гледав, да, да, буквално, па еве, заради тоа што јас едноставно не сум била обкружена со такви луѓе. Значи, околу мене немало спортисти, да, бил брат ми, меѓутоа брат ми си бил со друго друштво, да речам. Така, да, да. И со друг спорт, значи, во тој период, уште ни он не се занимаваше со трчање. И од друштво што ми беа луѓе во со кој што се дружев, со кој што бевме близки од мало, од училиште, да речам. Немаше никој што нешто конкретно спортува. И викам сеа да не ме видат тука, другариве од основно, другариве од мало, ќе ме видат како трчам, а јас не знаат, не сум спортист, па така, па. Па кога ќе доев дома, кога се враќав комшиите, ќе ме видат комшиите, како трчање се враќам, па ќе речат, Кате нешто не знам што правела, трчала. И такви некои... Такви, такви, да. Муабети ми се вртава во глава. Муабет. Додека не, ете, почнав. Јас затоа и сакав, барав ивенти. Било какви ивенти. На трчање, значи, ја не барав трка, барав некаков настан. Организиран настан, нешто, да, било што, каде што има трчачи за да отидам. А не си само. Да видам што се случува. И на тој начин веќе стекнав, нели, и пријателства, да, да, еден, да, куп. И сега се движиме во таква група на луѓе. И поинако се... Чека се, сеја ми текна на тоа државното на 24 саата. Mm-hmm. Ти уствари кое место искочи? Епа прво. Ти си државен првак. Така ќе му дојда. На 20, да, на дисциплината 24 саата трчање. Да. Со резултат 182 км. 180 официјално. Се... Од тогаш навака се има повторено тоа државно? Не. И ова било кога? Не. 18-19. Значи сега не. Пак нешто такво. Сега пак ќе треба барате некоја... Имаше друг некој? Друга треба девојка? Да бараме, ако бараме, меѓутоа, јас во секој случај си планирам таква трка. Си планирам на своја, да, държавна, да, да, на своја режија, да, некаде додам на некоја таква трка за да. Абе јави се, јави се слободно. За да си ја исполнам, да речам, таа цел, да се исполнам таа цел. Ме влече таква трка, ме влечат тие трки, да би сакал и на 12 часа да се пробам, меѓутоа за, на пример, за на 12 часа сакам додам малце поподготвена брзински, да речам. Да, значи на 12 часа ќе одам за да бркам некоја посериозна. Е тоа ќе те прашав сега наредно. Некоја посериозна дистанца. Да, сега веќе имаш набилдано искуство. Да. Почнуваш да си задаваш некои конкретни цели. Имаш некоја таква амбиција. Не знам колку километра, колку време,
што е некој солиден резултат за на 12 сата? Кажи ми во светски рамки и ти на што се надеваш така у животот некојаш да достигнеш? Искрено, многу не сум ни размислувала за на 12 сати. Добро, јас што се надевам, меѓутоа во секој случај се надевам, а кога би одела на трка од 12 часа, се надевам на дистанца над 130 км во секој случај, во најмала рака. Во светски рамки, рекордот на 12 часа, мислам дека се некаде околу 100 мили, мислам дека е. 160 скоро. Нака е 170, мислам дека е. Ако не се лажам. Тоа. Не сум сигурна сега за податоков. 10-15% само помалце, пак си. Не сум сигурна за податоков. А 24? 20, јасно што се надевам на 24. Па и ти, и рекордите, и репер некој дај ми. Рекордот, да, кај жени во моментов на Камил Хероне. Аха. 277 километри. Бре. Неколку пати поред сама си го има својот рекорд. Да, обично ти е луѓе се такви. И најнов рекорд кај мажи. Најнов рекорд кај мажи е 330 километри. Да не е тој унгарецот? Да, Александар Сорокин. Унгарец, така? Или нешто такво, негде на некој подкаст разбрав за тоа. Литванија, мислам дека е. Литванија, да, такво некој е словенско слово. И меѓу другото, и тој има почнато со трчање пред 10 години. Човек од 100 кила, од 100 и кусур кила, шо пиел, шо јадел, шо пиел, шо пушал, преку ноќ решава да смени цел начин на живот, да го промени. Почнува да трча и го руши рекордот на Јанис Курос, стар. На 24 и нешто години, да. Тоа на 24 часа, па лани имаше обид, лани или преклани беше. Килијан имаше обид на 24 часа да го руши рекордот. Да. Посебен ивент праја Саломон за Килијан. Имаше и други нели учесници со што можеа да се пријават да учествуваат. Трчаа 24 часа со намера Килијан да го сруши рекордот. Не успеа, не ја заврши трката, не. А не ја не заврши. Не имаше проблеми, некој не ја заврши трката. Wow. Така да, Александар Сорокин сега го руши рекордот прв пат после толку време. Рекордот на Јанис Курос, кој што кажува дека е невозможно. Уште долго време да се... Да се секојаш кој ќе кажеш така нешто невозможно, е, кај да, ќе дое некој, ќе покаже дека е можно. Да. И баш ми е многу драго, ете баш. Кате, јас сум бивши атлетичар. На тема трчање можам да зборам со денови, ама во знак на време мораме да го завршиме бар некогаш разговоров. Со тешко срце, иначе го прекинувам. Стварно ти кажам, многу ме интересираше причава. Фала ти многу, се што ме интересираше вака како за од прво седнување, ми раскажа. Ама ако што реков, ја имам уште милион прашања и теми, ама мора да затвориме. По друга прилика. Да, некоја друга прилика. Здравје. Уште еднаш фала ти многу и се најубаво понатак. Фала на поканата и дај Боже да со подкастиве, да мислам ни фалеше ваков подкаст, мислам дека ни фалеше еден кај нас. Ако буквално, се трудиме. Значи сме ги слушале вака од надвор сите. И сме сакале, значи ние да. Шо, да, и баш сакав, помислував многу пати на тоа, зашто нема кај нас вакво нешто, така да, дај Боже, продолжиш. И... Епа, баш, фала, фала ти многу. Еден куп луѓе да дојдат. Ајде, поздрав.